Таман ми дадовте можност да се доискажам и искрено да ви кажам, воопшто не ми е битно дали вие ми верувате или не, граѓаните ми веруваат, а граѓаните со кои што вие го прекинавте односот, се оддалечивте откако дојдовте на власт. Со намалувањето на глобите, прво вака, да, ние сме ги изгласале, сме ги донеле тие закони за глобите и тие си оправдале целта. Кога ги намалувате глобите, вие ја намалувате одговорноста. Ама вие барате одговорност од луѓе што вас ви одговара или не. Вие зборувате за режим. Вие за пишан Facebook статус затваравте луѓе. Вие ќе зборите за репресија, ќе ве молам. Ова вие што го практицирате, СДСМ што го практицира во државата, се коси со сите закони, права, норми, начела и што сакате кажете. Сечење и бесење е во државата. Тешка репресија спроведовте во државата врз граѓаните и врз нас. А за довербата говорат анкетите. Водство на ВМРО-ДПМНЕ од 70 до 100 илјади гласови. Благодарам. Благодарам. Само